Štovani građani, čest i zadovoljstvo mi je da vi se obratam kako kandidat za gradonačelnik na opština Konče. Posebno sam gord na ukažanata doverba da bidam kandidat za gradonačelnik na opština Konče od најмоќната и најсилната партија во Република Македонија ВМРО ДПМН. Да се биде кандидат за градоначалник е огромен предизвик и голема одговорност. И се обраќам како ваш сограѓанин, ваш пријател и другар, кој до сегашниот период од животот кој имам поминато со вас. Општина Конче е мала општина со ограничени ресурси, но богата со природни убавини. Добри и трудолюбиви граѓани, како градоначалник на општина Конче, во целост ќе го вложам својот потенцијал, знаење и умење. Заедно со вас, општина Конче ќе ја направиме пристојно место за живење, кое ќе наликува на уредена урбана средина, ќе го подобриме социјалниот и економскиот развој на општината со реализација на конкретни и остварливи проекти. Ќе продолжиме со изградбата на инфраструктурните објекти, улици, патишта, водоводи, канализации во сите населени места во општината. Во оваа прилика само би набројал неколку од нив со кои ќе почнеме со реализација уште од почетокот на мандатот. Во делот на патната инфраструктура во 2013 година заедно со владата на Република Македонија ќе ја завршиме изградбата на регионалниот пат Лубница-Конче-Радовиш. Во 2013 година исто така ќе отпочнеме и ќе го изградиме локалниот пат Габревци-Мантово-Боровдол. Исто така ќе отпочнеме и изградиме фекалната канализација во село Лубница. Во село Габревци ќе продолжиме со изградбата на фекалната канализација, а ќе ја завршиме и фекалната канализација во село Дедино. Во Конче ќе го уредиме партерно центарот со изградба на тротоари, парковско зеленило, ќе поставиме урбана опрема, клупи, канделабри, ќе поставиме опрема за забава и рекреација на најмладата популација. Во сите населени места ќе ја подобриме чистотата на јавните површини со редовно чистење и подигање на комуналниот смет. Во населените места каде нема изградено спортски терени, ќе изградиме повеќе наменски игралишта. Во делот на спортот, истиот ќе го масовиме со активирање на Обштинска фудбалска лига и организирање на турнири во мали спортови по повод празникот во секое населено место. Во делот на образованието, ќе извршиме реконструкција и санација на подрачните училишта. Во дворот на Обштинското основно училиште во Конче ќе изградиме спортска сала, ќе ја унапредиме соработката со невладиниот сектор, како Сдруженијата на тутунопроизводители, на жени, на сточари и останати. Во делот на локалниот економски развој ќе изработиме урбанистички планови за сите населени места, ќе го завршиме процесот на легализација на бесправно изградени објекти, со што граѓаните ќе можат да ги запишат истите во катастарот на недвижности. Исто така, ќе се заложам за подобрување на културно-забавниот живот во општината со реконструкција на културните домови и организирање на забави за младите. Во делот на фолклорот и традицијата ќе ги помагаме културно-уметничките друштва и ќе ги мотивираме младите за колективно дружење. Сето ова ќе го остварам заедно со мојот тим, владата на Република Македонија, а секако заедно со вас, граѓаните на општина Конче. Искрено ќе ви бидам благодарен ако ја поддржите мојата кандидатура и ми ја дадете вашата доверба за да ги реализирам сите проекти кои ќе бидат дел од мојата изборна програма. Сите заедно за поубава општина. Јас сум Благо Јованов, кандидат за градоначалник на општина Конче.